Јовчанов, ако вас ве прашам чиј е Гоце Делчев, што ќе ми одговорите? Јас ќе се пошегувам. Аха. Еве, за прв пат ќе се пошегувам и ќе кажам на мајка му и татко му дека. Депласирано е прашањето чив е Гоце Делчев. Кога чествувате нешто, не чествувате затоа што тој бил заеднички, кога чествувате нешто, не чествувате затоа што бил во случај бугарин или македонец, туку чествувате затоа што има нешто кај него што ве поврзува. А не може да кажете на македонците, ајде ќе го чествуваме, бидејќи Гоце Делчев бил бугарин. Тоа не држи никаква основа за, и затоа мислам дека прашањето чив е Гоце Делчев е депласирано и не може да биде предмет на дискусија, доколку сакаме да имаме заедничко одбележување на личност која е силно застапена во историските традиции во Македонија и во Бугарија. Точно ли е да се каже дека Делчев припаѓа и на наследствата на двете држави? Па, точно е, и ние не може да го игнорираме тоа дека во Бугарија тој Гоце Делчев е дел од бугарската историска традиција. Како настанувала, тоа е веќе друго прашање, таа историска традиција. Но не може да го негираме тоа, како што не може ни нам да ни се негира дека тој е дел од нашата историска традиција и дел од многу поважна работа овој пат, тоа е и доста важен елемент кога станува збор за државноста на Македонија. Да. Ако се тоа два наратива што паралелно еден покрај друг, како можат сега да се пресечат, барем во една точка? Има ли такво место? Може, доколку има волја, мислам дека може да се најде, но тоа бара многу помакотрпна работа, не бара адхок носење решенија, бидејќи адхок носење решенија само може да бидат контрапродуктивни. Ако не е 7 октомври, тогаш може ли друг датум? Видете, го видов во самиот предлог они го објавија, малку непрофесионално, некоректно, неколегијално, беше објавено во бугарските медиуми нашиот предлог текст, кој сепак е, тоа е работен документ и како работен документ не треба да се најде во медиумите и не треба дебатата да ја водиме во медиумите, него треба да ја водиме на средбите кои се одржуваат во Скопје или во Софија. Таму стои 7 октомври и други датуми. Не стои само 7 октомври. Така што мислам дека реакциите се избрзани.